Во петок започнува 34-тиот меѓународен фолклорен фестивал Истиванско здравожево, на кој ќе настапат гости од Украина, Албанија, Словенија, САД, Турција, Србија, Словачка и Израел. Фестивалот ќе трае до 18 септември, а во петдневната програма е најавено настапи на сите фолклорни групи и посети на знаменитости и гала концерти. Свеченото отворање на фестивалот е закажано за во сабота, 14 септември, во село Истибање, каде со дефиле ќе бидат представени сите учесници на фестивалот. По завршувањето е организирана македонска национална вечер. Наредниот ден ќе се изврши обичајот за жнејување на ориз, а потоа на плоштадот Ангел Винички ќе се одржат танците на народите и забава за гостите. Во вторник, учесниците на фестивалот ќе одржат концерт во Македонска каменица, а во среда, односно претпоследниот ден од фестивалот, сите учесници со дефиле ќе се представат пред Виничани и ќе се одржи гала концерт на Спасе Матлиовски.